Сакам да искажам особено задоволство и чест што денес бев поканет да присуствувам и да сведочам на овој свечен чин за Република Северна Македонија и за нашите граѓани. Односно, денес Собранието на Република Бугарија го ратификуваше протоколот на Северноатлантскиот сојуз за членство на Република Северна Македонија и во оваа прилика сакам да искрено ви се заблагодарам од мое лично име, од име на пратениците во Собранието на Република Северна Македонија и од име на сите оние кои силно и безрезервно веруваат и ги поддржуваат нашите евроатлантски аспирации. Како што ви е познато, парламентарното мнозинство и актуелната влада во земјата работеа посветено на надминувањето на споровите кои ги попречуваа нашиот евроатлантски пат и како резултат на тој ангажман го потпишавме договорот за пријателство, добрососедство и соработка меѓу нашите две земји и тоа е договор кој што веќе дава позитивни резултати. Минатата година го постигнавме договорот со Република Грција за конечно надминување на разликите околу името. Повеќе деценијски спор кој што не држеше во статус кво ситуација која се чинеше дека никогаш нема да се помести од таа точка. Сепак, победи разумот, победи визијата, победија граѓаните. Несомнено дека поддршката што ја добиваме од нашите меѓународни пријатели беше ветерот што ги насочи нашиот брод кон вистинскиот правец. После толку години чекање пред вратите на НАТО, НАТО за нас станува реалност, односно по потпишувањето на протоколот за пристапување во Брисел, започна фазата на ратификување на протоколот за пристапување во националните парламенти на 29 земји членки на НАТО и досега тоа го направија покрај Грција, Словенија, Албанија и ете денес Република Бугарија. Убеден сум дека имањето на Република Бугарија покрај нас е силна гаранција дека и ние како земја, меѓутоа и целиот регион на Западен Балкан, ќе се развиваме и напредуваме во вистинскиот правец кој ќе донесе мир, стабилност, напредок и благосостојба за сите наши граѓани. Убаво е да се има вистински и искрени пријатели. Уште поубаво е чувството кога тоа се нашите непосредни соседи. Уште еднаш, почитувана претседателка Карајанчева, благодарам на поканата и топлиот прием во Законодавниот дом на Република Бугарија. Ви благодарам на вниманието. Република България и Република Северна Македония могат да се гордеят с договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който подписаха. С този договор показахме, че ние търсиме допирните точки, точките на съгласие, разбирателство и с това можем да бъдем по-силни. Европейската перспектива на Западните Балкани, която България беше заложила като основен приоритет в своето председателство, се оказа полезен ход не само за нас, но и за Западните Балкани и, разбира се, за Република Северна Македония. Балканите дълго време бяха нарицателно за конфронтация и противопоставяне. Но примерът, който дадаха България и Република Северна Македония, потвърди категорично нашата обща решителност да работим за мир, стабилност и суверенитет. Поздравявам Република Северна Македония за подписване на Преспанското споразумение заедно с Република Гърция. Това показа необратимост на евроатлантическите процеси, които се развиват в региона. Проявената от двете страни политическа далновидност показа, че заедно можем да търсим решения и да намираме пътища за приоритетите, които България набеляза в своето председателство за транспортна свързаност, за нова инфраструктура и за инвестиции в енергетиката и туризма.